кажано и запишано дека на почетокот беше Зборот, но Зборот ќе го уништеше секој историски потрес, без разлика на неговата тежина, на неговата порака или на неговата мисија. За да не се случи ова големо зло за народите, се погрижија корифеите на нациите, како што имавме среќа и ние Албанците. Така, по вековните битки и по два многу значајни настани во нашата историја, како што беа Лежанската заклетва и Призренската лига, просветените умови на нашата ренесанса на 22 ноември во градот на конзулите и огништето на нашата култура во Битола го подигнаа темелот на обелискот на нашата јазичен идентитет, албанската азбука. Ова признание претставува силен символ на албанскиот идентитет. Оние што ме познаваат знаат дека никогаш во животот не сум побарал или посакал признанија или награди. Тие секогаш дошле како оценка од луѓе кои знаат да ја вреднуваат трудолюбивоста и посветеноста.